И Бучковски Османи велат дека се оптимисти, но сепак се оптимисти дека ќе се најде решение со соседна Бугарија, но ништо не наговестува дека тоа ќе се случи до вторник, кога се очекува да биде и официјално потврдено дали ќе биде, дали ќе има почеток на преговорите за членство во Европската унија за Македонија до крајот на годинава. Денеска практично се одржа првата средба помеѓу министерот за надворешни работи Османи и вчера именуваниот специјален представник за на владата со Бугарија, професорот Владо Бучковски, но по средбата немаше некои конкретни детали дали на кој начин ќе се водат преговорите со Бугарија и дали ќе има некаков напредок до 8 декември. Денешната средба на Османи и на Бучковски следеше колешката Елизабета Галевска, па да ги чуеме деталите. Нито Бучковски, нито Османи не открија детали околу актуелните разговори со Бугарија. Екс-премиерот е убеден дека може да се стигне до решение кое, како што изјави, ќе биде во духот на европските вредности и со целосно почитување на нашето достоинство, но не гарантира дека тоа ќе се случи до Европскиот совет на 8 декември, кога и дефинитивно ќе се знае дали ќе отпочнат преговорите со Европската унија. Бучковски не прецизираше кои чекори би се превзеле во следните неколку дена до самитот, но вели дека е подобро кога се молчи за да се дојде до посакуваното решение. Не знаеме дали може за една недела да се случи чудо, но и тоа што ме увери министерот е дека до последен момент ќе треба да се бориме да се изнајде решение. Работата, експертските групи, јас не сум, како некој што велеше, асот од ракавот или джокерот кој го влече денеска министерот за надворешни работи или владата. Јас ја немам таа формула, но го имам искуството, ги имам од гласите, од Софија, од влијателни кругови, кои ги очекуваат резултатите од променетите околности во последните два месеци. Министерот Османи не ги коментираше ставовите на опозицијата за гредибилитетот на Бучковски како специјален представник за Бугарија, но вели дека тој е сериозна додадена вредност во враќање на довербата во процесот. Откако владата потврди дека се обидуваат да постигнат договор со Софија за заедничкиот патоказ за спроведување на договорот, Османи изјави дека се работи на низа механизми со кои се сака да се засили довербата. Покажување на посветеност и внимание кон обврските превземени од страна на договорот и интензивирање на работата на комисиите и барање на Министерството за надворешни работи да се свика меѓувладината комисија помеѓу нас и Република Бугарија уште во декември оваа година, но еве сега дополнително и преку назначување на специјален представник, како што е еден поранешен премиер, познавач на односите, познавач на контекстот. Владата го назначи поранешниот премиер Бучковски за олеснувач во разговорите со Софија на синокешната седница, а неговиот мандат ќе трае една година. Сепак, неговото назначување доаѓа откако минатата недела. Бучковски излезе со поддршка на Заев, наспроти повеќеми на поранешни функционери на СДСМ, кои се огради од ставовите на премиерот во последното интервју за БГНС. Андреја, на првиот индикатор за тоа во која насока се движат работите ќе биде новата средба на историчарите која почнува утре. Дали има воопшто простор за оптимизам? Тања, ако се суди според пораките кои што преку медиумите се ги испраќаат копредседавачите на Мешовитата историска комисија, Ангел Димитров и Драги Ѓоргиев од македонскиот тим, не постои некој поголем оптимизам дека нешто ќе се смени во однос на оние преговори кои што ги водат веќе подолг период. Последната средба меѓу двата тима беше овде во Скопје. Овој пат ќе се одржи оваа средба онлайн, но за тоа што, кои се очекувањата на средбата и кои се пораките кои што си ги разменија двајцата председатели на комисиите, ќе чуеме од прилогот на Гоце Герасимовски. Дали средбата на македонските и бугарските историчари е осудена на неуспех уште пред да почне, судејќи според последните пораки на првите луѓе на комисијата?
Атмосферата пред утрешните разговори ја вжешти председателот на бугарскиот тим Ангел Димитров, кој оцени дека за разлика од македонските политичари, македонските историчари правеле се што е можно да нема напредок. Ваквиот став Димитров го темели на пораките на премиерот Заев за БГНС, кои според него отвориле нов поглед кон минатото, но оти наишле на сериозни критики кај македонските историчари. Во интервју за националната телевизија БНТ, вели за разлика од Македонија, Бугарија има единствена и монолитна позиција за историските прашања. Въпрос е какво ще се случи там с нашите колеги при това разминаване така категорично между казаното на политическо ниво и тази игра на самостоятелност, която се опитва да демонстрират нашите колеги. Ако няма тази политическа воля в Република Северна Македония да се направят стъпките напред в политическата сфера, а да се чака какво ще направят нашите колеги там, това обрича разговорите и очакванията на една много далечна перспектива. На изјавите на Димитров експресно реплицираше првиот човек на македонскиот тим историчари, Драги Ѓоргиев. Далеко е покорисно да дадеме личен придонес во научната дискусија, наместо да даваме еднострани политички толкувања, потенцира Ѓоргиев за Радио Слободна Европа. Зачуден сум од силната политичка изјава на колегата член на Академско и експерско тело, и тоа во пресред на новата средба. Став за монолитна политичка позиција во однос на погледите за минатото е како одек од едно друго време. Исто така, да се подредува нашата работа на политички барања и погледи е академски неприфатливо. На дводневната онлайн средба утре и задутре, според најавите, ке доминира содржината во македонските учебници по историја за средновековниот и рано-османлискиот период, а се очекува да се најде и горливото прашање за Гоце Делчев. На оваа тема во меѓувреме се одржуваат и протести во 15 градови во државата, организирани од опозицијската ВМРО-ДПМН. Започнуваат во 18 часот, а предходно во 15 часот се одржа паралелно два протеста овде во Скопје, пред Министерството за надворешни работи овде и пред владата, од каде што упатија пораки до власта, тие бараат оставки од премиерот Заев, од министерот за надворешни работи. Но овој пат побара оставка и од ново именување од специјален представник на владата, Владо Бучковски. Да чуеме и да ја чуеме изјавата од пратеникот Антони Мелошовски. Морам да изразам жалење што еден од нив, господинот Бучковски, како професор на правниот факултет, заради лукративни причини се вклучува во оваа операција за неправда кон Македонија. 3,5 години затвор. И сметам дека двајцата имаат едно заедничко. Едниот беше аболициран за својот криминал, а другиот успеа да одбегне одслужување на правосилна пресуда. И мислам дека тоа е она што ги поврзува Бучковски и Заев, но за жал на штета на Македонија. Затоа нашиот апел денес не е само оставка од Заев, Бујар Османи и Димитров, туку оставка и од Владо Бучковски, од позицијата која што не ја заслужува, никој во државата не смете дека тој може да биде специјален представник на Македонија во односите со Бугарија. Тања, за крај само ќе кажам дека од владата е веќе потврдено дека се работи на заеднички така наречен патоказ, кој што велат би требало да биде еден објаснувачки документ за спроведување на договорот за добрососедство од 2017, што ќе се случува понатаму, секако ние ќе следиме оваа тема, тоа е за сега се што имам јас да кажам.